Здраво дечки, јас сум Крипто Стеф и добре дојдовте во моето видео од прекрасната Одеса со звукот на морето во позадина и одлучив едно видео да направам за целата ситуација, за да објаснам дека едноставно повеќе не сум модератор, имав работа да модерирам таму на Криптовалути Македонија, тоа беше чисто волонтерска работа, а луѓето што беа таму очекуваа од мене да модерирам, ја очекував друго нешто за возврат и така натаму. И едноставно не се најдовме во муаветот и си решив едноставно да си кривам свој пат. Нема потреба од хейтање, нема потреба од љубомора, тие сѐ уште ми се мои пријатели, ја не очекував ништо. Мојот канал не е монетизиран и јас немам никаква финансиска иницијатива и од ништо не правам на каналот. И едноставно споделувам мојата авантура и мојот, да речем, персонален дневник во целава ситуација со крипто светот. И не се срамам да кажам дека имав и успеси и неуспеси во сето тоа. Значи, нема тука еден директен пат до успехот. Успехот е субјективен, за мене би бил да си живеам тука и да имам нормален живот, не е нешто големо што барам. За некој може да е Ферари или не знам што. А тоа е сѐ што сакав да кажам. Не, и имам порака до сите хейтери или не знам, мислите ако ја немам секогаш бекап план. Не имам јас секогаш бекап план. Не сум јас таков тип што останува само на еден начин на извор на сите информации и да можам да ги промовирам своите видеа. Значи, како што знаете, моите видеа се чисто едукативни, нема ништо, значи, финансиско, освен некој реферал или доле, ако кликнете и со тој начин да ме поддржите. И сега во некоја очигледна иднина со некоја NFT колекција, која беше некоја замисла чисто за да им дадам нешто на моите фанови, како дека и тие ме поддржуваат, ама и тие добиваат нешто за возврат со учествување во стримови и тн и тн. Тоа беше целта, не беше целта да направам милиони од канал, иако во иднина може и тоа да се деси, но тоа е капитализам, слободен пазар. И порака за хејтерите, ако знаете нешто подобро од мене, слободно, пазарот е отворен за секого, не е само за мене. И еве ви имате шанса да се докажете сами дека едноставно вие сте поуспешни од мене. И ќе ме мотивирате и мене и ќе направам подобри видеа. Тоа е сѐ што сакав да кажам за сѐ. Поздрав до сите од Одеса.